Добре. Защото ме написахме добър ден, добре дойдохте на доделуване. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, како што гледате денеска во предвечерието на големиот празник Илинден, сме овде во Битола и во битолскиот регион. Секако само за убави работи сме дојдени денеска, заедно со министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски и директорот на агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието. Утрово ја промовиравме реализацијата на мерката зелена нафта, со која земјоделците добиваат покривање од 30% од трошоците за гориво за земјоделската механизација. Пред малку остваривме средба со градоначалниците на Битола, Новаци и Могила, целиот овој наш регион и доделивме решенија кои што денеска и симболично беше доделено на Битола за реализација на капитални инвестиции вкупно за овој регион од вредност од 101.797.260 денари. Преку програмата за рурален развој. За 2019-та, преку оваа програма за рурален развој, вкупно на државно ниво, се издвоени финансиски средства во висина од безмалку 38 милиони евра за реализација на вкупно 202 проекти по целата територија на Република Северна Македонија. Преку реализацијата, новие проекти, за кои денеска доделивме исто така решенија, значително ќе се подобри квалитетот на живот на граѓаните и од овој регион, и од цела Македонија. Ќе се реконструираат патишта, ќе се прават пристапни патишта до земјоделското земјиште, ќе се уредуваат излетнички места, а исто така ќе се направи адаптација на пазарот во Битола. Во општина Битола ќе се инвестира вкупно 32 милиона 176.406 денари, а со овие средства ќе се уредува излетничкото место заедно со изградбата на водоводен и канализационен систем со вкупна вредност, инвестиции во локална патна инфраструктура, вклучително и мостови, за поврзување на села со регионален пат или со населено место заедно со градот во должина до 7 километри, како и адаптацијата на делот пазарот во Битола. Во Могила ќе се инвестираат 9.095.482 денари за реконструкција на локален пат за поврзување на село Долно Српци до регионалниот пат Р106 и поврзување на село Беранци до регионалниот пат Р106, пристапен пат до земјоделското земјиште. Во Пелагонискиот регион ќе се реализираат капитални инвестиции во висина од 30.107.706 денари, а предвидено е да се прави реконструкција и доградба на локален пат од село Саждево до село Јакреново, до село Боротино во општина Крушево, реконструкција и доградба на локален пат од село Демени до село Лавци Ресен, како и означување на културни и природни знаменитости во Прилеп и Битола. Владата на Република Северна Македонија заедно со општините засилено ќе работи понатаму на зголемување на реализацијата на капиталните инвестиции. Целта е секој граѓанин во секое населено место да ја почувствува промената на квалитетен живот. Благодарам.